Од денеска до 24 април на територијата на општина Бутел ќе се спроведува акција за собирање кабаст отпад. Граѓаните што имаат кабаст отпад ќе имаат можност бесплатно да се ослободат од истиот. Со цел непречено одвивање на акцијата, граѓаните потребно е кабастиот отпад да го изнесат пред своите домови, поточно пред влезните врати на нивните дворови, за да можат службите да го земат и да го одложат во големите контејнери, што се поставени на три локации. Камионите кабастиот отпад ќе го собираат на 22, 23 и 24 април од 7 до 12 часот. Големите контејнери за кабаст отпад се поставени на три локации. Првиот е лоциран на улицата Груица Војвода, позади киното во Бутел. Вториот на плоштадот на улиците Хо Ши Мин и Рудо. И третиот на првиот влез во Радишани кај спортската сала Иван Хаџи Николов. Под кабаст отпад се подразбира мебел и делови од мебел, бела техника, електрични апарати за домаќинство, шпорети, ладилници, машини за перење алишта и садови, бојлери и слични предмети, електронски апарати како компјутери, телевизори, музички системи и слично, но не и градежен шут. Поставените контејнери се можност остатоците од големото предвелигденско чистење да бидат одложени на соодветен начин, без притоа да ја загадуваат природата.